Се зголеми бројката на заразени со коронавирус во гостиварскиот регион. Изминатото деноноќие регистрирани се осум ново заболени лица, од кои две во Гостивар и шест во села на територијата на општина Врапчиште. Двете ново регистрирани позитивни лица во Гостивар имале контакт со потврден случај. Со ова вкупната бројка на активни болни на подрачјето достигна 20. Бројката на ново заболени драстично расте и на државно ниво. Голем дел од граѓаните пак и понатаму не веруваат дека вирусот е опасен и дека е потребно секој поединец да ги презема превентивните мерки за заштита. Според градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари, неопходно е здравствените власти да спроведат кампања за информирање и едукација на населението, за да се сфати сериозноста на епидемијата. Пред се зборам за Комисијата за заразни болести, Министерството за здравство, за жал, не успе овој период да направи активна кампања за советување и за едукација на населението дека ова е стварно проблем, дека вирусот постои, дека луѓе почиваат од вирусот. Така да се надевам во следни, никогаш не е доцна, иако требаше тоа пред еден месец да направи, никогаш не е доцна и сега мислам дека треба да се почне со интензивна кампања за да нема предрасуди кај граѓаните. Од почетокот на пандемијата до сега во трите општини на поширокиот гостиварски регион направени се над 430 тестирања за коронавирус.